Добро вечер, драги мои лото пријатели, добре ни дојдовте во неновото извлекување на Лото 7 на Државна лотарија, се разбира. Нова можност за вас да си освоите нашата седумка, која што изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Тука ни е премијата на Џокерот, која што се зголемува од коло во коло, над 4 милиони 700 илјади денари изнесува вечерва премијата на Џокерот. Па доколку сте се вклучиле и во оваа наша втора игра, останете со нас до самиот крај. Ајде да започнеме со ред. Најпрво да ги поздравиме членовите на комисијата кои што се со мене во среќното студио. Добро вечер, добре ни дојдовте. Господја Билјана вечерва во улога на претседател. Дали е се во најдобар ред, господја Билјана, дали можеме да започнеме? Да, се е во најдобар ред и оваа вечер. Може да го започнеме вечерашното 83-то коло и да посакаме секако многу среќа на сите љубители на игрите на среќа, Лото и Џокер. Така, ви благодарам многу. Еве, вие одблизу вака ќе се погрижите за регуларноста на двете вечерашни игри, играта Лото 7 и играта Џокер. А веднаш после краткиот џингл започнува извлекувањето на седумте среќни лото броеви. Останете со нас. Пред да започне извлекувањето, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното коло изнесува 2 милиони 785 680 денари. Има одиграно 92 856 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 392 840 денари и фондот за седумка 10 милиони денари. Сума гарантирана од Државна лотарија. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Драги мои лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде, да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви и што ќе ни донесат истите. Поточно, за што ќе славиме, дали ќе славиме за седумка, дали ќе славиме за добивка со шест погодоци и така натаму. Ајде, го имаме првиот број, тоа е бројот 8. Започнуваме со бројот 8. Се разбира, тука ни е црвеното топче. Црвеното топче ни носи двојна радост, дупли суми на добивки. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот број. Вториот извлечен број е бројот 9. Заокружете го бројот 9, 8 и 9. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. На ред е третиот број. Следниот извлечен број е бројот 35. Заокружете го бројот 35. 8, 9, 35. Одиме понатаму. Го извлековме бројот 19. Четвртиот лото број е бројот 19. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 51 четворка. 300 денари изнесува оваа добивка, тоа добро го знаете, но ако го извлечеме црвеното топче, тогаш четворките ќе бидат 600 денари, а за останатите добивки, нели, ќе треба да видиме до крајот на извлекувањето. Следниот извлечен број е бројот 18. Овој број ни носи седум петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме понатаму, на ред е шестиот број. Шестиот број е бројот 25. Го извлековме бројот 25. Овој број ни донесе една шестка, многу добивки со пет и со четири погодоци. Нам ни остана само уште еден број до крајот на извлекувањето. Последниот извлечен број, седмиот број за вечерва е бројот 13. Често извлекуван број во Лото 7, 13. Што имаме? Немаме седумка, но остануваме на една шестка и тоа добра шестка вредна над 300.000 денари. Одлично, имаме многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви. 8, 9, 35, 19, 18, 25 и бројот 13. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. 8, 9, 13, 18, 19, 25 и бројот 35. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва имаме една шестка вредна 300.132 денари. Па честитки до овој среќен добитник. Со пет погодоци имаме 91 добивка со вредност од 2199 денари и со четири погодоци имаме 1308 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло знаете дека нашата седумка ќе изнесува 10 милиони денари. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија, до сите оние кои што си освоија добивка, една шестка вредна над 300.000 денари, многу добивки со пет и со четири погодоци. Останатите кои што не се најдоа на оваа наша среќна добитничка лото листа, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Е, сега, драги мои, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе ве прошетаме малку низ улиците во Виница. Ајде заеднички да ја проследиме анкетата која што нашите колеги ја направија токму во Виница. Колку се игра лото и што мислат нашите играчи за оваа игра на среќа? 10 милиони денари ќе испорача Лотарија на Македонија на некои од играчите на Лото 7. Огромната добивка е под сечија врата, а Лотарија на Македонија секогаш била дарежлива кон своите играчи. Виница е едно од местата каде играчите на Лото редовно имале добивка, но сега сметаат дека местото на големите 10 милиони денари им е во Виница. Сеа со дете коцкам. Од дете. Значи играте лото? Играм. А какви добивки очекувате да добиете од лото? Па, на пример, очекувам гребање рипки, мипки, такви работи. А некој пат играм. Да падне него бара, сега не може да кажеме ние баш колку, колку е, толку е. Али да има нешто? Да има нешто, сигурно. Играм и да добијам. Јас играх може 40 години. Напред играех, па имаше некои добивки минимални, така не сум имал дефинитивно некоја голема награда. Играме одамна, очекуваме тие поголемите. Поголемите? Да, поголемите. Среќата на Лотарија на Македонија одат заедно и тие се најдобрите партнери на сите играчи, но од Виница велат дека овој пат среќата ја гледаат поблиску од било кога. Дали е крајно време да падне седумката во Виница, тоа е прашање. А, да се падне ли? Да. Да, да, треба да се падне во Виница, како да се још разигра повеќе народот. Може, може, може да падне. Редно е, а? Редно е, да. Па, мислам дека треба да падне затоа што на многу места се паѓа, па и у Виница нешто да има некој интерес за играње. Па треба со среќа, треба. Треба со среќа, наравно. Да падне Лото 7 тука. Тука, да. Па нека падне. Ќе ми биде ќеф да падне. Поздрав упатуваме до нашите верни играчи од Виница. Знаете како со среќата никогаш не се знае, потребно човек да верува во среќата, да биде постојано во игра, затоа што не се знае кога ќе биде неговиот среќен ден. Навистина, многу градови низ Македонија се радувале на нашата Лото седумка, па ајде и Виница нека биде еден од тие среќни лото градови. Драги мои, продолжуваме со нашата втора игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, останете со нас до самиот крај. Одиме со џингл. Сѐ е подготвено за Џокерот, но ајде најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 83-то коло е 473.700 денари. Фондот на добивки е 236.850 денари. Вечерва премијата на Џокерот изнесува над 4.740.000 денари. Одлична Џокер сума. Драги мои Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа. Топчињата може да паднат токму сега. Ова се извлечените броеви. Првиот број на Џокерот е бројот 4. Па запишете 0. Запишете го бројот 4. Го извлековме бројот 8. Претпоследниот број е бројот 9. И последниот број е бројот 2. 404892. 404892. За кратко ќе го имаме и официјалниот извештај, па можеме да видиме како тука стоиме со среќата. Не сме лоши во оваа игра. Една петка вечерва имаме вредна 61.881 денар вредна. Со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 7.865 денари. А со три погодоци имаме 28 добивки со вредност од 1124 денари. Со два погодока имаме 304 добивки со вредност од 103 денари и со еден погодок имаме 2652 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло играта за одлична џокер сума вредна над 4.770.000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите, се разбира, повеќе среќа ќе им посакам во некое наше следно дружење. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Имајте убава вечер, се гледаме идниот пат. Чао!